Чест ми е што Општина Газилава за две години стана се попривлечна за нови инвестиции и што денеска означуваме почеток на работа на уште една нова компанија на наша територија. 27-та бензинска помпа на Окта АД Скопје, во чии рамки се отвара и петиот ресторан на КФЦ Македонија, инвестиција вредна од 5 милиона евра, кој им овозможува вработување на 70 лица. Среќен сум што ја одбравте токму Општина Газилава за место каде ќе се развивате, а дополнително вашиот бизнес и со вашиот капитал директно влијаете на развојот на општината. Денеска на територија на Општина Газилава започнати се инвестиции во вредност од 306 милиони евра, кои отвараат нови 1000 нови работни места. Затоа сакам да порачам дека секој инвеститор, без разлика дали од Македонија или од странство, кој има сериозни намери да инвестира во Општина Газилава, е добро дојден. Општината со него ќе биде партнер во подготовка за документацијата, подршката на терен и се што ќе биде потребно, се со цел да останеме општина за пример и магнет за инвестиции.